Неколку македонски приватни компании ќе го продолжат породилното отсуство од 9 на 12 месеци за своите вработени. Оваа иницијатива денеска на работната средба со стопанските комори ја поддржале и премиерот Зоран Заев и министерката за труд и социјална политика Мила Царовска. Се работи за иницијатива што самите компании во разговор со синдикатите и со своите вработени, менаџерските тимови одлучиле да овозможат дополнителни 3 месеци породилно боледување на мајките по раѓањето на своето дете. Според премиерот Заев, ова засега останува иницијатива само во приватните компании и не може да се спроведе во јавниот сектор. Во тој случај, буџетот на Фондот за здравство треба да се зголеми за 30 одсто. Продолжувањето на породилното отсуство е иницијатива на приватните компании. Тие тоа самоиницијативно го прават. На состанокот била отворена можноста да се воведе и рамноправно породилно боледување и за татковците, можност за комбинирани делови на породилното боледување на мајките и на татковците.